Свети маченици Гури и Самон и Авив. Гури и Самон биле угледни граѓани на градот Едеса. Во времето на едно гонење на христијаните, тие се сокриле надвор од градот и живееле во пост и во молитва, храбрејќи ги правоверните кои им доаѓале за совети. Но биле фатени и донесени пред судијата. Тој им се заканил со смрт, ако не се покорат на царската наредба за поклонение на идолите. Светите Христови маченици им одговориле: «Ако се покориме на царската наредба, ќе пропаднеме, макар и ти да не убиеш». Полутите маки биле фрлени во затвор, каде што останале од 1 август до 10 ноември, трпејќи глад, затвор и страдање. Тогаш повторно биле изведени и мачени, па бидејќи останале непоколебливи во Христовата вера, биле осудени на смрт и со меч исечени во 322 година за време на царот Лукини. Подоцна и Јавив, едески дјакон, примил маки за Христа својот Господ и во пламенот ја предал својата душа на Бога. Неговата мајка го извадила целото тело од огнот и го погребала во гроб заедно со светиот Гури и Самон. Кога престанало гонението, христијаните подигнале храм во чест на тројцата маченици Гури, Самон и Јавив, ги положиле нивните чудотворни мошти во еден ковчак. Празник на иконата на Света Богородица Купјатичка. Оваа икона први ни се јавила на некое девојче, која се викала Ана и било од селото Купјатич во Минската губернија во 1182 година. Чувајќи го стадото, Ана видела некаква светлина во шумата. Кога се приближила до таа светлина, на едно дрво видела среден поголемина крст со ликот на Пресвета Богородица. Ана го зела тој крст и го однесла дома, па повторно се вратила кај стадото. Но за големо чудо, таа повторно на истото место на дрвото го видела крстот. Повторно го зела, го ставила во пазувите и отишла во својот дом. Кога сакала да го покаже крстот на својот татко, ја ставила раката во пазувите, но крстот не бил таму. Таа му раскажала се на својот татко. Отишла со него, го виделе крстот во шумата и го пренесле дома. Утредента крстот пак не бил во домот. Тие го известиле целото село и сите селани отишле, го виделе крстот и се поклониле. Наскоро луѓето овде изградиле црква, но губројни чуда се проявиле од тој чуден крст со ликот на Божијата мајка. Таа икона сега се наоѓа во црквата Света Софија во Киев. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум.